Директорот на клубот Крсте Крстев и членови на управата на фудбалскиот клуб Осогово деновиве се растрчани околу преговори со фудбалери од повеќе клубови со цел нивен ангажман за новата фудбалска сезона. Освен што веќе договорен млад фудбалер кој потекнува од Осогово, а досега работеше во Металург, сѐ друго е во фаза на преговори и засега е неблагодарно да се спомнуваат имиња или клубови, велат во кочанскиот второлигаш. Телевизија Кочани неофицијално дознава дека денеска и во наредните денови на стадионот ќе се појават неколку потенцијални засилувања кои доаѓаат од Неготино, Штип и Струмица. Контакти се воспоставени и со фудбалери од други градови кои играат во втора или трета лига, меѓутоа сѐ уште ништо не е конкретизирано, па во наредните денови ќе се знае многу повеќе. Добро е тоа што има одреден број на фудбалери кои сами пројавуваат интерес да им се приклучат на жолто-сините, желни за докажување во второлигашка конкуренција. Инаку од клубот нема информации за евентуални договори со ветераните кои во третата лига беа дел од екипата на Осогово, а на стартот на подготовките на новото првенство сѐ уште не и се приклучиле на екипата. Некои од нив поставуваат услови кои тешко дека ќе може да им бидат исполнети со оглед на материјалната ситуација. Па сепак и во управата и навивачите очекуваат дека ќе се најдат заеднички точки за договор и дека истите ќе го дадат својот придонес во настапите на Осогово во втората лига.